Покрај кучето Пинтер на граничната полиција, оружјето и полициските возила на припадниците на единицата за брзо распоредување, поставени на теренот на фудбалското игралиште, следувањето на хеликоптерот и симнувањето од него на припадниците на единицата за специјални задачи Тигри, денеска оставија без див стотици деца од градинките и ученици од основните училишта во Кавадарци. Сите тие беа гости на отворениот ден на македонската полиција. Сакам да бидам полицајас, оти интересно, сакам да ги штитам граѓаните и да нема криминалство. Во Кавадарци, каде што се наоѓа седиштето на регионалниот центар Југ, денеска граничната полиција одбележа јубилеј, 10 години од формирањето. Министерството за внатрешни работи ја превзема граничната контрола од Министерството за одбрана и во изминатата деценија достигна степен на една модерна, современа и европска полиција, која работи по највисоки стандарди и со високо софистицирана опрема, соодветна за работите кои ги извршува, рече министерката Јанкуловска. Во овие 10 години 132 милиони патници поминаа низ Република Македонија, односно ги поминаа границите на Република Македонија. Граничната полиција учествуваше во откривање на над 17.000 илегални мигранти, на над 35.000 лица не им беше одобрен влез во Република Македонија. Нашата бројност денес е нешто над 1.700 припадници на граничната полиција, односно полициски службеници кои извршуваат работни задачи поврзани со обезбедување на државната граница и гранична контрола. Сега припадниците на македонската гранична полиција секојдневно контролираат гранична линија од вкупно 897 километри или најдолга од 256 километри кон Грција и најкратка од 102 километри кон Србија. По завршената демаркација со Косово, Македонија е единствената држава на Балконот со прецизно одбележана граница со соседите.